Добар ден, почитувани гледачи. Спротивно на радоста, тагата е негативна емоција, односно негативно изразување на нешто што сме го загубиле, а ни е многу важно и многу значено. Секој човек во животот бил тажен или пак тагувал. Но она што треба да го знаеме и мислиме дека тоа трае цела вечност, научно е да кажено дека треба да трае одреден период. Но колку секој од нас и како се справува со тагата, колку долго или пак колку кратко тагува. Во денешната визита зборуваме за тагата и загубата кај децата и возрастните. Како тагуваат децата, а како тагуваат возрастните? Зошто кај некого ваквата состојба трае пократко, а кај некого подолго време? Како денешниот модерен човек се справува со тагата и загубата? Дали ако навреме не преземеме нешто и соодветно, може состојбата да има и негативни последици. На оваа тема денеска во визите разговараме со магистер Розалија Секуловска, психолог, советник, психотерапевт, советник по когнитивна, бихевиор, психотерапија и трансакциона анализа. Добар ден, Розалија, и добре ни дојдовте. Тема која што, верувам, повторно, како и секоја друга тема од областта на психологијата што сме обработувале во визита, ќе побуди интерес. Секој во мал или поголем дел може би ќе се најде во сето ова, а пак од друга страна ќе имаат можност да слушнат совет и препорака од вас или кога од стручно лице вистински ги согледуваме работите и нештата какви се, може би ќе сватиме дека треба од некаде да почнеме и да си ја побараме помошта или пак некогаш и сами да знаеме да излеземе од сетота. Ќе почнеме така со она како дефиниција за тагата и загубата. Многу убаво кажано. Тагата е состојба, тагата е една емоција која што имаме сите ние. Во сите развојни периоди се случува. Ја има во детството, ја има во адолесценцијата, ја има во зрелоста, ја има во староста. Значи, не можеме да избегаме од тагата, нема бегство. Од тагата затоа што животот самиот по себе си носи загуби, носи предизвици. Меѓутоа, како ние ќе се соочиме, како ќе ги доживееме, како ќе ги перципираме, а понатаму како ќе ги обработиме и како ќе живееме со тие загуби, дали ќе ги разработиме, зависи понатаму се вкупниот наш живот. Така да, тагата можеме да кажеме дека е една непријатна емоција, која што самата по себе носи непријатни внатрешни случувања во телото и надворешна непријатна манифестација, како што се повлекување, изолација, плачење, намалување на социјалните контакти и така натаму, секој различно тоа ќе го манифестира. Меѓутоа, една состојба која што е сама по себе непријатна за човекот, а понекогаш и за луѓето, оние најблиските кои што се околу него. Меѓутоа, тоа не значи дека нема решение. Така, да. Тагата и загубата не се резервирани само за возрастните. И не ја поистоветуваме само со загуба на блиска или сакана личност, со смртта. Тагата може да биде и загубата од најразлични причини. Ама и децата тагуваат. Да. Колку сме свесни за тоа дека и децата може да тагуваат од најразлични причини, бидејќи тие со збор не знаат да покажат и да кажат, односно, како се чувствуваат. Го прават низ игра и низ однесување. Така е. Децата не можат. И децата тагуваат, убаво кажано. Децата најчесто, во зависност од годините кои што ги имаат, не можат да ни кажат како се чувствуваат со збор. Никогаш не може да ни кажат дека се радосни, срекни, тажни, лути, гневни, бесни и така натаму. Меѓутоа, знаат да ни покажат. Работата станува уште покомплицирана кога детето тоа го покажува на сосема свој карактеристичен начин, а возрастниот, дали е тоа родителот, дали е тоа наставникот, негователката во градинка или пак во училиштето, наставниците и така натаму, бабите, дедовците, сите оние од микросредината кои што го обкружуваат детето, кои што не може тоа да го видат. Дали заради брзањето, дали заради скривената перцепција, дали едноставно од многу објаснувања не го забележуваат. Тогаш случајот станува навистина комплексен затоа што детето, например, може да не плаче, а да тагува. Детето може да не и каже на мајката, на таткото, тажно сум затоа што другарчето во училиште вака ми рече, така ми направи, меѓутоа длабоко во себе да си ја носи тагата. Некое дете може да биде луто, а да биде тажно.
може да се изолира со другарчињата, да не се дружи, а да биде тажна. Во таквите ситуации, родителот е многу важно, како и останатите други возрастни, да бидат на некој начин како детективи. Пред се потребно да имаат една здрава, убава врска со детето, значи да постои една база на доверба, каде што детето ќе има сигурност се да му каже, особено најнеубавите застрашувачки работи, да му ги каже на возрастниот. И понатаму возрастниот да биде умен, досетлив, како полека тактички да осознае што всушност се случува во светот на детето. Дали тоа ќе го кажува преку кратки, едноставни прашања, кои што детето може да ги разбере, а не да користи метафори, бидејќи малите деца функционираат тука и сега, разбираат конкретно. Ако му кажете, не знам каде ми е главата, детето ќе ви каже, главата ти е тука, еве на место. А кај нас тоа има сосема приносно значење. Значи, колку што се децата помали, возрастните да бидат кратки, јасни, едноставни, разбирливи. Так, конкретни, како што и тие. Конкретни, так. Да. Знаете, еден пример сега ми текна. Ако на возрастен човек му речете, донеси ми чаша вода. Колку вода сакаш? Сега ли да ти ја донесам или малку попосле, така? А на дете, ако му речете, донеси ми чаша вода, ќе оди, ќе напомни веднаш, чашата и веднаш ќе ја донесе, ја донесе, така? Да. Да. Тоа е тоа, тие реагираат конкретно. Затоа возрастниот треба убаво, јасно, конкретно, без парафразирање, да го постави прашањето. Доколку детето не знае, не може, од најразлични причини да одговори што се случува, зошто едноставно не сака да си игра со другарчињата, тогаш може, например, преку приказна да биде досетлив, да раскажува некоја приказна, да каже нешто што му се случило на неговото детство, да биде детектив, да ги користи нашите проективни техники, меѓутоа да внимава, бидејќи сепак не е стручно лице, меѓутоа може да зададе цртеж и да каже, ајде да цртаме. Ако е поголемо детето, може да напише состав. Ајде да напишеме состав што тебе те прави тажно. И детето ќе бара веднаш насоки. А што да пишувам, а како да пишувам, не сакам да пишувам. Тогаш возрастниот може да каже, ајде заедно ќе пишувам, јас ќе се пишувам за мене, ти ќе пишуваш за тебе. Пишувај, нема правила, што сакаш напиши, што сакаш нацрти. Така да на тој начин му даваме една неструктурирана содржина на детето и му даваме слобода да детето самото се открие, разоткрие себе си и да ја каже тагата или пак нешто сосема друго. Затоа ги потикнувам возрастните да бидат умешни во процесот на воспитување, на социализација, на препознавање на ваквите чувствителни работи, особено кај најмалите. Така. Родителите најдобро си ги познаваат своите деца, како велиме, знаат како дишат. Така и тие најдобро ќе го препознаат, кога веќе ќе му дадат дознаење на детето дека нема да речеме проблем, така, велиме, во детската возраст не треба да има големи проблеми, но дека сватиле како се чувствува и дека преку мил збор, преку разговор, преку комуникација, му ја дава поддршката и дека ќе му помогне да се надмине сето тоа. Точно. Тоа е тоа што викаме дека родителот има лековите моки. Понекогаш проблемот и не е толку голем. Понекогаш детето треба само да биде гушнато. Да. Детето само треба да биде ислушано од мама, од тато, баба, дедо и така натаму. Понекогаш му треба да направи катарза, да ги испразни своите емоции, чувства, она што му се случило. И кога ќе биде тоа прифатено од возрастниот, од најмилиот, кажуваме дека најмилиот има лековите моки. Тоа е некој плацебо ефект. Тоа се забележува кај бебињата, кога бебето плаче и ја повикува мајката, дали затоа што е гладно, дали затоа што е болно, мокро и така натаму. Кога мајката ќе го земи, ќе го гушне, едноставно бебето се смирува. Затоа што таа е таа која што го чува, го негува и бебето, а понатаму и детето, чувствува сигурност и заштита. Така да. Таа мала раничка која може би се направила, така, родителот треба да ја залечи на овој начин. Како магистер по развојна психологија го проучувате развојот на човекот. Кога првпат развојно тагата се појавува? Да. Сите емоции, сите чувства си има кога се појавуваат и ние сме правеле истражување и сме откриле дека на пример еве во овој случај тагата се јавува некаде околу втората, третата година во животот на детето. Понатаму како ќе се манифестира,
колку интензивно ќе се манифестира зависи од многу фактори, внатрешни, генетски, меѓутоа и надворешни, тригер фактори, а особено и начинот на тоа како ќе го учиме детето да тагува или да не тагува. Така. Полова разлика сега машки и женски, постои ли разлика тука во развојот на тагата? Не постои разлика во развојот на тагата. Тагата, како што рековме, ја има кај секога. И кај мажите, и кај жените, и кај момчињата, и кај девојчињата. Сите тагуваме. Полово не можеме да правиме распределба, меѓутоа правиме разлика во начинот како различниот пол различно ја манифестира тагата. Тоа всушност се должи на не на генетиката. Тоа всушност се должи на тоа како ние возрастните ги учиме децата да чувствуваат и како ние им даваме дозвола да го покажат соодветно или не соодветно чувството. Тоа е она што јас мислам дека е соодветно. А јас како родител може да грешам. Значи, особено за жал, такво обштество сме, меѓутоа има начин, има освестување и разрешување, на момчињата да им кажуваме да не тагуваат. Но еве гледаме дека и момчињата и девојчињата тагуваат, нема бегање од тагата. Од тоа непријатно чувство. Меѓутоа, родителот, особено машкиот родител, таткото, знае да каже, да му каже на синот не тагувај, немој да бидеш толку нежен, немој да бидеш како девојче, да му праќа свесно или несвесно, вербално или невербално, дури и со поглед некој да му прати забрана, што правиш, не смееш вака да се чувствуваш, што смее. Тоа е целокупната дисторзија, тоа е целокупното недоразбирање. Смее, треба, може, мора, нека плаче, затоа што тоа е вродено. Без разлика дали е момче, дали е девојче, понатаму и кога ќе има 40 години, слободно нека плаче, ако му се плаче. Така, и солзите, и тагата, се емоции кои што ни се дозволени на сите, така? Точно. Треба да поминеме низ животот со сето тоа. И оно што го спомнавте, секој речи си од нас како родител кој што има син, сме биле во ситуација да речеме ти си машко и не смееш ниту солза да пролеш. Да. Не смееш да изреагираш вака емотивно во ова или она е ситуација. Да. Е, едноставно така се чувствувал, така? Никогаш преку солзите си олеснуваме. Точно. Истражувањата покажуваат дека во солзите има хормон кој што се лачи, кој што навистина ни помага да ја надминеме тагата и загубата или која и да е непријатна емоција. Така да кога ние имаме емоција на тага, во мозокот се праќа, значи, информација дека нешто е загубено, дека нешто е неубаво. И тогаш во телото и во сите наши жлезди се праќаат информации и тие жлезди започнуваат да работат. Се лачат солзи, некои хормонални дисбаланси се случуваат. А замислете што се случува пак во телото на, да речеме, човек кој што има забрана пратено да не тагува. Организмот треба да лачи, биолошки е сосема во ред да се случуваат тие промени, меѓутоа тоа е од некој авторитет од детството, дали е тоа мама, тато, баба, дедо, наставник, и така натаму има забрана да биде слабак. Не смее да биде слабак, мора да биде јак. Па дури на многу животно тажни случувања, тој не покажува тага. Дури може и да не ја чувствува тагата. Може да чувствува некое нелагодно чувство дека не му е убаво, тоа не може да плаче, не може да тагува. А тоа не е убаво, тоа е штетно. Самиот организам бара да истагува, а ние му забрануваме да тагува. Так, так. Го собирате сето тоа во вас, така? Да, го ставаме под тепих, а всушност ние сме тепихот. Внатре собираме, собираме, собираме и понатаму во животот се случува нешто. И знаеме да се запрашаме зошто се случи тоа. Значи има зошто се случило, си носи. Секогаш има зошто. Има секогаш зошто, си носи корени тоа. Од минатото си носи. Така да. Тагата и негативните емоции кои што ги предизвикува загубата, без разлика за каква загуба станува збор и од кои причини нели настанало нештото, кај никого трае пократко, кај никого трае многу подолго време. Да. Зошто е тоа така? Да. Постои сепак и во тагувањето некој ред. Постои некое правило. Ние психолозите кажуваме дека од прилика за една година треба да заврши процесот на тагување. Меѓутоа, кај некого завршува побрзо, а кај некого трае многу повеќе од една година.
Може би да заврши побрзо затоа што организмот е посилен, организмот поинаку го интерпретира, поинаку го толкува тоа што го загубил. А дури на пример, може би и тоа не му е толку некоја страшна загуба и може да ја надмине за кусо време. Меѓутоа, некои круцијални животни загуби кои што се случуваат најчесто треба за една година да се обжалат бидејќи има фази. Ги обжалуваме за една година, продолжуваме да живееме, останува чувството, останува болката, меѓутоа малце видоизменета. Но некои луѓе забележуваме дека се заглавиле во некоја фаза и се уште не можат да продолжат автентично, вистински и понатаму да живеат. Едноставно тажат. Со години и години тагуваат. Тоа, едноставно речено, не е во ред. Треба да се поработи, да се разработи во која фаза од процесот на тагување на загуба е заглавен човекот, клиентот, и да се разреши и да се продолжи понатаму со животот, бидејќи не е здраво да се тагува повеќе од една година. Така, затоа што од друга страна пак ако навреме нешто не преземеме и ако тој процес трае многу долго време, таквата состојба може дополнително да ни направи некакви негативни ефекти по нас, по нашето здравје. Точно. И последици. Таквата ситуација може да се искомплицира. Кој знае сите ние што носиме внатре во себе си, може дополнително да се искомплицира со нашата здравствена, психолошка состојба, душевна состојба. Понатаму, ние едноставно може да станеме не толку ефективни во нашиот живот, во исполнувањето на секојдневните обврски, а понатаму, едноставно, нашата тага ја пресликуваме на нашите најмили. Може би нашите најмили нема да ни кажат дека го забележуваат тоа. Може би ќе ни кажат дека го забележуваат, меѓутоа верувате дека најмилите исто така тагуваат со возрастните. Да, да. Така да тагата не е сама по себе штетна за индивидуата, туку едноставно е тешка и за најмилите околу нас. Токму затоа постојат психолозите, токму затоа постојат ваквите профили да работат и да го сработат за тоа што сме учеле. Така. Кога тагуваме, чувствуваме празнина. И по извесен период доаѓа моментот кога гледаме и сакаме таа празнина некако да ја надополниме. Секој посегнува по нешто различно. Некој оди купува облека, некој ќе се оддаде на храната, некој на алкохол, за жал, или на други некои пороци кои што се страшни во денешно време. Да. Ама излезот не го наоѓаме од сето ова, така? Не. Тоа пак од друга страна ќе си направи некој друг проблем. Проблем, точно. Честопати тагата, загубата, болката, празнината или пак некоја несоодветна наша душевна состојба, се обидуваме да ја решиме на неконструктивен начин. Тоа се тие пороци. Тоа се тие зависности, каде што ние не одбираме да сега ова ќе го правам, сега ќе ја маскирам мојата тага во храна. Сега ќе се преполнам самата себе си, например, таа празнина која што имам, ќе ја наполнам со било каква храна, солена, блага и така натаму. Не. Не бирам. Едноставно, телото си има пак зошто ја одбира таа зависност. Така да одиме кон тие зависности со храна. Анорексијата и булимијата се случуваат. Понатаму, алкохолизмот се случува. Болката се обидуваме да ја најдеме во алкохолот. Може би да, ќе помине за 5 минути, 1 саат, една вечер, меѓутоа утре ден кога ќе се отресниме или па кога ќе се испразниме од храната, болката пак останува, проблемот пак останува. Може би некој тоа нелагодно чувство ќе оди во кладилници, во коцкарници и ќе започне со хазарни игри, со патолошко коцкање, до степен каде што ќе се уништи самиот себе си, меѓутоа тежно е кон тоа да се самоуништи. Значи тоа е многу, многу филозофско, да, и длабоко, да. И тоа го прави несвесно затоа што не знае како и не може како поинаку да го реши проблемот. А всушност во позадина е една незадоволена потреба. Така, некоја така. Од основните човекови потреби која што е незадоволена, човекот не знае како да ја задоволи, не може како да ја задоволи и оди да ја задоволи на деструктивен начин. А таа потреба е најчесто... Наместо да се обрати кај нас. Кај психолог. Да. Или психијатр. Или психијатр. Така, без разлика. Кај стручен, да, профил, да, да побара помош, совет, поддршка и разрешување на проблемот. Најчесто таа ета незадоволена потреба ќе го однесе на сосема различни патишта. Може да направи огромен хаос во животот
и пошироко, значи во микросредината. Меѓутоа, да биде таа една основна незадоволена потреба на љубов, припаѓање, безбедност, сигурност, близина и така натаму, екзистенција, самоактуализација, значи да се покаже себе си како успешен човек. Не може да се реализира како успешен човек од многу најразлични причини, чувствува загуба и тага заради тоа и не работи, работел, меѓутоа може би доживувал неуспеси тој човек и решава да го реши тој проблем со анорексија, булимија, коцкање, повлекување, изолација, плукање по општеството, дека општеството е многу лошо, дека не чини, дека тука нема живот и оди во еден живот... Незадоволен на... од се. Па макар и за убавото, велите дека не е убаво. Да. И тогаш станува тажен за самата своја тага. И се врти во еден зачаран, во еден магепсан круг. Так. Таа празнина ќе премине во потиштеност, потиштеността потоа во депресија и велиме сме заглавиле во многу сериозна состојба. Во сериозни води сме напрегле. Така, да. Да ги слушнеме Розалија и гледачите и нивните прашања. Добар ден, повелете. Добар ден. Се јавувам во програмата на визита. Да, во визита сте вклучени. Повелете со прашањето. Слушај да ви кажам. Ајде, молам, исклучите ја таа. Да не кажува глупост. Не ве разбрав убаво што сакавте да кажете, меѓутоа даваме предност секако сега и на следниот гледач, бидејќи не успеавме убаво да се разбереме со вас. Повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Се јавувам едно прашање до гостинката. Секако. А сега може сум малку надвор од темата, меѓутоа сакам имам 13 годишен син. Има хеликобактер му установија и имаше нагодниот повраќање. Сега терапија пиеше и кога е дома не му се повраќа. Кога треба да излегува негде, он одма почнува, е сега ако ми се повраќа, таму сега ќе ми се повраќа, некако како како под страх сега мислам дека делува тоа нагонов на повраќање. Дали може некој совет од докторката? Добро, ќе добиете совет. Значи, како што сватив, значи, станува збор за дете кое што е болно... 13 годишно, да. Од хеликобактер. Самиот хеликобактер, да, тоа не е моја област, меѓутоа, ете, знаеме дека хеликобактер ја имаме сите ние во организмот во желудникот и во некои ситуации може да биде покачана концентрацијата на хеликобактер од најразлични причини. Меѓутоа, таа самата по себе си носи гадење. Самата по себе си пројавува некоја симптоматологија, така да гадењето и повраќањето е составен дел. Но стравот, како што разбрав дека детето има страв дека кога ќе излезе надвор, дека ќе му се слоши и ќе повраќа, може би навистина постои објективно гадење и повраќање, но тој од друга страна пак веќе навлекува во нешто кое што може понатаму да биде анксиозност, па дури и до фобичност, до некоја невроза да се развие. Едноставно детето, што би препорачала, едноставно детето не треба да се вознемирува и не треба толку да му придава важност на самиот проблем. Со самото мислење дека јас сега ќе излезам, мене ќе ми се слоши, тој уште повеќе соматски делува на организмот да се засилат тие реакции, па дури и навистина тоа да му се случи. А понатаму следи промени во сликата за себе, срам и чувство нели на повлекување и изолација. Значи, јас би препорачала, се третира детето, се лекува, меѓутоа да не му се придава внимание на проблемот. Едноставно излегуваме, одиме во училиште. И не мислиме дека некаде нешто ќе ни се случи. Да, така? Дека нема да ни се случи. Па и дури да ни се случи. Да проба така, нели, првично. Па и дури да ни се случи, не е толку страшно. Значи, може да се реши сето тоа, значи може да се напие водечка, може да застане, може да диша, значи едноставно ќе му помине гадењето и мачнината. Така, и веројатно има и некои техники со кои во моментот можете да си помогнете, ама добро е, нели, совет со психолог кој што најдоброто и вистинското ќе го препорача. Добар ден и за уште еден гледач, ве слушаме и вас, повелете. Ало? Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Ало? Да, да, ве слушаме. Ве молам. На телефон, прво сакам да ве поздравам
и од креветот, всушност, лежам. Да ви кажам, јас сум една жена од 67 години. Во мојот брак немам една осмина нешто добро. Само навреди, повреди. Дали ме слушате? Ало? Ве слушаме, да. Ало? Да, да. Е сега вак. Порано плачев. Како што вика докторката. Ви се источиме и ке ми помине. Сега ке ме удре во главата. Значи јас пресувам свести да добивам вртоглавица, трепнење во раците и во нозите, репки, и јас со 2-3 дена морам да го одлежам, а од што толку сум навредена, да речеме, во моменти. Е, сега, ќе помине, да речеме, 2-3 дена, после, ако се смири господата, после, ако ми го пак-пак почне со влијањето, со нападите, мислам, не физички, се психички напади, али тоа толку боле, што не знам да ви објаснам, ќе ви молам, бев и на психијатар. Што се случува, што не можам да плачам веќе? Сакам да плачам, јас не можам да плачам. Така, да, во ред ве разбравме. Да. Ви благодарам, извинете што ве прекинувам, ама доволно беше ова што ни го кажавте и во интерес на времето, бидејќи сме при крајот на емисијата. Советот и препораката, да, од Розалија сега ќе го слушнете. Да, како што разбрав, значи жената загубила многу нешто во животот, веќе е во 60 и нешто години, значи во период на старост, каде што лежи сама, значи и тагува. Плача и веќе не може да плача. И оние навреди кои што веројатно ги имала, па како велат некогаш зборот многу повеќе боли, точно, отколку физичкиот напад. Така да, добро е што побарала помош, убаво е и понатаму, значи да не се откажува, нека оди, нека работи на самиот проблем. Понекогаш во ситуациите на тага и на загуба, на вистина доаѓаме до степен кога веќе сме толку уморни од тагата, од болката и не ни се плаче. Едноставно сме исцрпени. Меѓутоа, понатаму треба да следува следната фаза. Така да се работи на тоа. Потребно е да се работи и сепак предпоставам дека се добијани совети, насоки, третман од психијатар кој што пожелно е, посакувано е да се почитува. Така, да. Бидејќи сме при крајот на емисијата, советот ваш кој ќе биде кога станува збор за тагата и загубата и кај децата и кај возрастните? И како денешниот човек во денешница, во модерно во време на живење се справува со тагата и загубата? Дали... Да, забележав. Времето лечи се, како што знаеме, честопати да си кажеме еден на друг, кога сакаме да се утешиме или да се посоветуваме за нешто. Да, тоа е наша убава фраза. Времето лечи се. Времето знае да лекува. Понекогаш за некои работи потребно ни е време, да помине време, да ги обжалиме, да ги едноставно преживееме. Како што рековме дека животот е извор не само на срекни и убави мигови, туку животот едноставно во него се случуваат и тажни неубави работи. Меѓутоа со тек на време знаат тие чувства и таа болка да избледе и едноставно кога ќе се подсетиме на тоа, да го чувствуваме тоа нелагодно чувство, но сме го преработиле и продолжуваме понатаму. Во некои ситуации времето нема да залечи. Еве, забележуваме дека имаме примери од животот каде што поминуваат и години, меѓутоа болката останува. Тоа значи дека потребно е да се побара стручна помош каде што ќе се работи стручно на самиот проблем, бидејќи тогаш времето не е лекот, туку потребни се алатки да автентично се затвори тој круг на тагување, тој круг на загуба, да се обжали процесот, да се постави нова цел во животот, да се изнајдат патишта, бидејќи до една цел постојат повеќе патишта, и да започнеме да действуваме. Да не заборавиме дека колку и да сме совршени, најсовршените живи суштества, ние луѓето, тагуваме, губиме. Океј е да се тагува. Ние психолозите кажуваме дека сосема е во ред да се тагува автентично, вистински. И понатаму сосема е во ред и да ја надминаме тагата и загубата и да продолжиме понатаму да живееме. Така да. Стручно лице, психолог и психијатар можат само да ни помогнат да го отклучиме она место каде што сме останале заглавени или заклучени, така? Така. Да.
бидејќи се си оди низ фази, низ постапки, како една терапија за одредена болест која што ја примате, така точно. И оваа терапија ваква треба да се почне од почеток и да се заврши до крај. Точно, како што и другите, значи, профили, медицинските профили знаат да кажат, значи, имате терапија, имате медикаментозна терапија, која што се пие на 8 сати, каде што се оди или на физикална еднаш во годината, два пати во годината, ако сакате да бидете здрави и да немате тегуби, значи ги почитувате упатствата на тие медицински лица. Така да и ние психолозите викаме, ние немаме магично стапче, значи ние не можеме од едно слушање, од една сеанса да решиме. Може би за некого ќе му требаат 4-5 видувања, може би за некого проблемот ќе бара подолго време за разрешување. Може би некој клиент ќе дојде со еден проблем, а ќе испадне сосема некој друг приоритетен проблем на кој што ќе се работи. Така да и ние имаме правила во нашата работа, ако сака клиентот да... Да, неговата да волја или желба. Така. Да го разреши проблемот, потребно е да се придржува и на тие упатства. И за жал се случува честопати кога ќе се дојде баш до сршта, како што викате таму каде што е заклучено, се случува многу луѓе да се тргнат и да престануваат да доаѓаат затоа што ќе се случи нешто страшно. Значи, нешто е допрено. Не, напротив. Треба да се продолжи, да се доаѓа, за да се разреши тоа. За да ни се вратиме повторно на почеток, така, да, во истата ситуација. Да, затоа што и тенденцијата е да се вртиме ние во почеток, затоа што тоа ни е сигурната зона. Бидејќи не знаеме како поинаку, а сето што е поинаку, по нашата глава нуди информација дека тоа поинаку може и да е страшно. Но може и да не е страшно. Само потребно е насока и потребно е едно аха доживување, каде што клиентот самиот ќе дојде до аха, до разрешување, ние нема да му кажеме престани сега, немој да тагуваш. Па и тоа не е толку страшно, туку самиот ќе дојде до едно сознание дека да, тоа се случило, сето тоа е во ред, ајде сега понатаму. Да продолжиме понатаму. Да продолжиме. Така, да. Резалија, ви благодарам за гостувањето. Благодарам им. Да. Почитувани гледачи, останете и понатаму со нас. На самиот крај од денешната визита, само подсетување дека денеска со магистер Розалија Секуловска, психолог-психотерапевт, зборувавме за тагата и загубата кај децата и возрастните, што е она што го чувствуваме како тага, како загуба, секој на различен начин, бидејќи нема човек кој што не тагувал некогаш во животот, но многу е важно сето тоа многу подобро и полесно да го поминеме и да го надминеме. Не значи дека ако веќе не тагуваме, дека сме ги заборавиле оние кои што биле дел од нашиот живот, но и загубата и тагата не ги врзува секогаш само за загуба, со загуба на некој наш близок, туку загубата и тагата можат да бидат од најразлични причини и кај возрастните и кај децата. Ако навреме не преземеме нешто, а веќе чувствуваме дека ни представува проблем, ситуацијата може да земе и замав, па да има и други дополнителни негативни последици. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на Канал 5 Телевизија.